СДСМ денес преку таканаречениот антикорупциски тим објави според нив ново разоткривање на оската Орбан-Вучиќ-Мицкоски. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ низ прес повторно потенцираше дека сведоштвата на доктор Жан Митрев ја разоткриваат вистината за начинот на кој Заев и Филипче ја воделе државата. Денеска ќе ја разоткриеме позадината на оваа пропаганда на политичките врски и бизнис мрежите. Граѓаните ќе видат зошто токму преку Алфа телевизија се водат црни кампањи, хајки, јавен линч врз СДСМ и претседателот Филипче. Зошто оваа телевизија делува како политичка алатка на ВМРО? Зошто токму Жан Митрев беше искористен? Ништо не е случајно. Прво, да видиме кој стои позади оваа телевизија. Петер Шац, унгарски медиумски бизнисмен и човек од тесниот круг на Виктор Орбан. Преку компанијата ЦХС Инвест Груп, Шац контролира 57% од Алфа Скоп ДОО, фирма 100% сопственик на телевизијата. Во ек на пандемија и вонредна состојба, наместо грижа за здравјето на граѓаните, Филипче и Заев ја користеле политичката моќ за преземање на приватната болница Жан Митрев. Ова не е политика наменета за граѓаните, туку е мафијашки модел на дејствување. Дополнително, според јавно изнесените сведоштва, Заев и Филипче сакале сами да ја одредат вредноста на болницата. За возврат нуделе помош во судската постапка на докторот Жан Митрев. Класична уцена и класична злоупотреба на власта. Овие обвинувања не доаѓаат изолирано. Тие се надоврзуваат на долгата низа сомнежи и афери поврзани со Заев и Филипче. Златни визи, имоти, бизниси во Дубаи, фирми во странство и сомнителни финансиски трансакции.